Почитуван, татово нема парк, ама нема ни спортски центар. Стариот наш миленик премина во приватна собственост со ограничени можности за негово корисене од граѓани. Сада само по својата програма за локалните избори има решение. Тука, на местото позади стариот спортски центар, ќе да се изгради нов во ексклузивна собственост на граѓаните на Тетово. Нов, урбан и модерен спортски центар со детски реквизити, простор во кој ни младите ќе ги завртат за прв пат велосипедските тркала, ролери, тротинети. Терен за уличен баскет и мал футбол. Заобиколен со модерна светска патека, современи реквизити за уличен воркаут и парк за миленичи. Просторот е реален, постои и чека на нас. Заедно со новоизграден базен, целосно ќе го заокружиме спортскиот комплекс, кој ќе представува место за рекреација, подобрување на здравјето и промотор на спортски таленти. Ја имаме поддршката од Агенцијата за млади и спорт, која ќе помогне во реализацијата. Потребно ни е влијање во Советот. Затоа, вие ќе ни помогнете во сабота, на 20 август, за број 1, за спортско европско татово.